Преку апликацијата Граѓански новинар до ТВ канал Вис пристигна поплака за кражби во новите згради во Карпош Маало. Во дописот од загрижените жители се вели: Во последните два дена во Карпош Маало во новите згради има повеќе од три кражби. До каде е враќањето на реонските полицајци? Прашуваат, меѓу другото, граѓаните преку апликацијата Граѓански новинар. Од 1 јануари 2022 до 1 април 2022 година во СВР Струмица се пријавени шест кривични дела кражба извршени во реонот Карпош во Струмица и по истите се преземаат мерки со цел откривање на сторителите, велат во писмената информација од Струмичката полиција. Позорниот, односно реонски полицаец, е служба која секојдневно ја извршуваат полициски службеници од полициската станица Струмица, распоредени по претходна издадена наредба со утврдено време и место на патрулирање, се вели во информацијата од СВР Струмица. Кога станува збор за извршени кривични дела тешка кражба во куќи и станови на подрачјето на цела Струмица, од Струмичката полиција информираат дека во 2020 година биле пријавени 48 вакви кривични дела, во 2021 35, а во првото тромесечие од 2022 година пријавени се 16 кривични дела извршени во куќи и станови.